Ние луѓето го правиме Скопје, не го прават објектите. From scratch, од нула, да се изгради хипермодерен град, да биде единствен во свет. Фараоните се тие кои што ги правеле пирамидите, не ги правеле робовите. Кога ги погледнам сликите од онаа старо Скопје, кое што толку многу патиме, паланка. Дали може да го замислите Скопје без градски зид? На Партизански и на Ура било градено тогаш, значи Кензо Танке дошол со концепт, не дошол со готови згради. Архитектурата одсекогаш била показател на моќта на една држава. Као на некое аутистично дете да се му дали сите играчки на светов. Зошто вештачко цвеќе е кич во однос на природно цвеќе? Затоа што е копија и затоа што е лоша копија. Па дури ни вискито го нема автентичниот вкус, затоа се будиме со главоболки од сабајле. Градот живее, тоа е како организам. Со сите турбо-фолк кафани, со проминување на седум Поршеа по споредна уличка, а толку нема паркирано во Штутгарт пред фабриката. Пулс со Ана Јовковска, емисија за ментална гимнастика. Среда, 20 часот.